Опозицијските пратеници на удар да ги поддржат уставните измени. Притисоци врз партиското раководство на ВМРО ДПМН да попуштат за бугарите да бидат внесени во највисокиот правен акт. Странските амбасадори и делегати власта ги убедувала дека има обезбедено пратеници од неголемата опозицијска партија кои ќе дадат поддршка за потребата од отворање на уставот. Сигурните пратеници од ВМРО ДПМН кои ќе гласат за промената на уставот требало да бидат отсутни од седницата за гласање на дневниот ред, дознава Алфа од свои извори, но тоа не се случи. Ова предизвикало незадоволство особено кај мисијата на Европската унија во Скопје, кои биле најреволтирани од ваквите лажни информации од власта, особено евроамбасадорот Гир, кој што на самиот почеток укажал да не се закажуваат седници за кои нема обезбедено мнозинство, велат нашите извори. Во следниот период притисокот кон ВМРО ДПМН повеќе ќе доаѓа од САД отколку од Брисел. Веќе утре во Скопје доаѓа Габриел Ескобар, заменик помошник државен секретар на Соединетите Американски држави. Ескобар во Скопје ќе се сретне со председателот Стево Пендаровски, премиерот Димитар Ковачевски и со лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Доаѓањето на Ескобар во Скопје е на само неколку дена по започнатата собраниска седница за уставни измени која виси во воздух на неопределено време. Со оглед на тоа дека без гласовите на пратениците од опозицијата не е можно да се дојде до потребното двотретинско мнозинство во парламентот. Пленарната седница за предлогот за пристапување кон измена на уставот почна на 18 август. Дневниот ред беше усвоен со 70 гласа за, а по исцрпувањето на дискусијата председателот на собранието Тала Џафери го одложи гласањето до обезбедување двотретинско мнозинство.